11-та средба е нула. Нема направен дури еден миниатурен чекор. Но веќе е јасно дека некои многу суштински работи за кои ние веќе имавме доста сигнали, но денешната средба ги потврди. Добар дел од оваа средба беше посветен на моментот на записниците, односно постојат два записника од средбата кои не се потпишани, тоа се деветата и 10-та средба. И тука главен проблем е употребата на придавката македонски. Постои различно толкување на Преспанскиот договор, според кој, според бугарските колеги, употребата на придавката македонски е речиси од нивна страна лимитирана целосно. Не сум согласен со работите кажани од колегата. Воопшто не станува збор за некаков бугарски однос кон Преспанскиот договор. Тоа е однос меѓу две други држави, уште повеќе бидејќи ние имаме потврдена формула за употребата на јазикот, може најдобрата, може не би индесуват едната или другата страна, но таа работи. И благодарение на неа има потпишани десетици државни документи.